Стартуваме со најновите информации. И во овој дневник најновите случувања и настани од Вардарскот и Квешкиот регион Македонија, светот и спортот. Јас сум Катерина Нацева, а ова се настаните на денот. Вработените во Колска на протести пред владата се сретнаа со вице-премиерот Кочо Ангјушев. Според Министерството за надворешни работи, нема повредени или загинати македонци од ураганот Ирма кој го погоди САД. Заврши 53-тото издание на стопанско-туристичката манифестација Тиквешки Гроздобер. Вработените во фабриката за шински возила Колска денеска повторно на протести, овој пат пред владата на Република Македонија. Тие остварија средба со вице-премиерот и министер за економски прашања Кочо Ангјушев. Вработените во фабриката за шински возила Колска утрово повторно протестираа пред владата на Република Македонија. Тие бараат исплата на заостанатите 5 плати и решавање на судбината на фабриката. Летово го блокираа и железничкиот превоз на железничката станица во Велес. Представници на синдикатот на Колска одржаа средба со вице-премиерот задолжен за економски прашања Кочо Ангјушев. Тој ги увери дека владата ќе работи да се надмине проблемот. Ангјушев истакна дека проблемот со Колска е со подолг рок, а владата ќе го реши проблемот и вработените да добијат плата. Но во исто време, целта на владата е да се најде трајно и системско решение со кое фабриката ќе има работа, а вработените навремено ќе ги добиваат своите примања, како и социјално и здравствено осигурување, истакнал вице-премиерот. СВР Велес поднеса кривична пријава против Славчо Чадиев под сомнение дека сторил кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување како претседател на Советот на Општина Велес. Според Чадиев, ова е политичка хајка со цел да го нарушат неговиот углед пред локалните избори. Секторот за внатрешни работи Велес поднеса кривична пријава против градоначалникот на Општина Велес Славчо Чадиев. Тој е осомничен дека кривичното дело злоупотреба на службена положба и овластување го стори како председател на Советот на Општина Велес. Имено на 62-та седница на Советот, одржана на 11.7.2012 година, најнапред била симната точка на дневен ред, за потоа истата да биде повторно ставена. Станува збор за недвижен имот од моралиште во село Горно Врановци, чија собственост од Велес се префрли на Општина Чашка. Јавениот кривичното дело го сторил на тој начин што го прекршил деловодникот за работа на Општина Велес на 62-та седница, одржана на ден 11.7.2012 година, кога прескодно симнатата точка 6 од дневниот ред, поднесена од градоначалникот на Општина Чашка, предлог одлука за пренесување на правото на собственост на недвижен имот на Општина Велес на Општина Чашка, по итна постапка поборал повторно да биде вратена на дневниот ред, без да ја образложи итноста. Политички монтиран случај, ваква е реакцијата на Славчо Чадиев. Вели во Општина Велес се работи според законот. За оваа кривична пријава од СВР Велес тврди дека е во функција на потребите на СДСМ и има една единствена цел да го нарушала неговиот углед во пресрет на локалните избори. Ова е смешно уважена кривична пријава, но има институција, тоа се вика суд. Судот ќе докаже и јас ќе морам после тоа против МВР да покренам и јас постапка. Конкретно, имаме тука пред мене Уставен суд на Република Македонија, врз член 110 од Уставот на Република Македонија, донесува решение каде што се отфрла иницијативата за поведување на постапка. Значи, ништо не е незаконски направено, ништо не е спротивно на законот направено. На потек сега е обвинителството. Дали тие ќе ја прифатат или не пријавата на СВР Велес, останува времето да покаже. Трипатнички моторни возила се судрија во движење кај Росоман. За среќа повредени нема, а причините допрва ќе се утврдуваат, информира Веролјуб Додевски, портпарол на СВР Велес. Причината е само материјална штета во сообраќајната несреќа. Засега се врши увид на лице место од страна екипа при полициска станица од општа надлежност Кавадарци.
Александар Кулев во својство на советник во Советот на Обштина Велес упати реакција на демантот на СДСМ, кој тие го има на неговата пресконференција која одржа во петокот на тема иницијатива за спроведување референдум за стратегијата за бегалците 2017-2027 година. Во демантот СДСМ обвинува дека Кулев и ВМРО-ДПМН изнесуваат лаги и невистини во јавноста. Затоа тој кој лаже, а кој ја зборува вистината, истакнува Кулев, зборуваат неколку пишани документи кои што произлегоа директно од Министерството за труд и социјална политика на Република Македонија. Врз основа на тие документи беше изработена стратегија за интеграција на бегалци и странци, врз основа на која што пак стратегија до Општина Велес беше доставен Национален акциски план за интеграција на бегалци и странци 2017-2027 година. Се поставува прашањето, доколку Колев лаже и ВМРО лаже, односно измислува дека во Македонија треба да се спроведи домување на бегалци и странци, зошто тогаш Министерството, предводено од Социјалдемократскиот сојуз, ја изготвило оваа стратегија и овој национален акциски план и зошто од нас, обштините во Република Македонија, бара да се изјасниме. Би сакал неколку конкретности од целите на овој акционен план да ги споделам со велешката јавност. Станува збор за национален акционен план кој што содржи 6 сектори. Првиот сектор, сектор систем, кој што предвидува системски решенија за проблемот со бегалците, односно со нивната интеграција. Вториот сектор е сектор рана интеграција, кој што предвидува мерки за привремено интегрирање и вдомување на бегалците. Третиот сектор е сектор домување, во кој што меѓу другото се предвидени и мерки за трајно вдомување на бегалците. Четвртиот сектор повторно произлегува од третиот сектор, нивното трајно згрижување и вдомување во Република Македонија со обезбедување на образование во Република Македонија. Петиот сектор се однесува на вработувањето на бегалците, односно после завршувањето на овие предходни сектори, предвидување на интегрирање на бегалците во Република Македонија со обезбедување на работни места за нив. И шестиот сектор, натурализација, односно добивање државјанство и добивање азил. Обштинската организација на СДСМ Велес излезе со обвинувања кон градоначалникот Славчо Чадиев за пешачкиот надвозник во Башино село. Богоевска вели дека ВМРО-ДПМН и покрај ветувањата се уште нема ништо тоа. Обштина Велес испрати писмена реакција на пресот на СДСМ, во која меѓу другото пишува дека пешачкиот мост во најголем дел е метална конструкција, а неговата изработка е во напредна фаза. СДСМ преку пресконференција упати обвинувања до градоначалникот на Обштина Велес Славчо Чадиев за непостоење на пешачкиот надвозник во Башино село, кој треба да ги поврзува селото и црквата Свети Никола со гробиштата. Весна Стојанова Богоевска вели дека ВМРО-ДПМН е им вети на жителите, но се уште не го исполниле ветувањето. Иронијата да биде поголема. Пред неколку месеци ставија и камен темелник, а надвозникот се уште го нема. Нема никакви градежни активности, иако Чадиев ги одработува последните денови од неговиот мандат. Никакви изговори, слики од некакви железни конструкции, ниту пак барани дозволи од разни министерства, нема да го оправдаат Чадиев пред жителите на Башино село. Општина Велес испрати писмена реакција на пресот на СДСМ во која пишува: СДСМ денеска се обидоа да ја излажат јавноста дека пешачкиот мост кој ќе ги спои црквата Свети Никола во Башино село и гробиштата не се прави, туку камен темелникот бил ставен само за промоција. Со цел да ја информираме јавноста и да се знае вистината, сакаме да соопштиме дека пешачкиот мост е во најголем дел метална конструкција. Неговата изработка е во напредна фаза. Истиот се прави во погоните на фабриката која на тендер е избрана да го изработи. Согласно нивните проценки и динамика на работа, очекуваме до крајот на месецов мостот да биде завршен и истиот да се монтира, процес кој нема да трае повеќе од еден ден. Во меѓувреме, на лице место потребно е да се ископаат единствено стопите за поставување на мостот.
Денешните изјави на СДСМ немаат цел да се знае вистината, туку единствено политички поени и црна кампања во пресрет на локалните избори, стои во реакцијата на Општина Велес. На денешната пресконференција, портпаролот на Обштинската организација на СДСМ Неготино Диме Витанов обвини дека градоначалникот Ванчо Апостолов и неговата партија не реализирале дел од проектите кои биле ветени во предизборната програма на локалните избори во 2013 година. Тој конкретно зборуваше за проектот Обштината ги наградува недобрите, проект преку кој требало да бидат наградени недобрите ученици, средношколци и спортисти. Мартина Митков ги има деталите. Обштинската организација на СДСМ од Неготино денеска на пресконференција обвинија за дел од ветените, а не реализирани проекти на градоначалникот Ванчо Апостолов и партијата ВМРО-ДПМН е од овој град. Во изборната програма «Нови дела за нов напредок», «Нови дела за подобра Обштина Неготино», «Програма за локалните избори 2013 година», ветија проект кој беше дел од програмата насловен «Обштината ги наградува најдобрите», рече денеска портпаролот на Обштинската организација на СДСМ Дим Витанов. Со овој проект беше предвидено од страна на Обштина Неготино дека ќе се обезбедат средства за наградување и стипендирање на најдобрите ученици, средношколци и спортисти. Дополнително беше наведено дека овој проект континуирано ќе се реализира во текот на 4-годишниот мандат. Почитувани Ванчо Апостолов и ВМРО-ДПМ, ниту еднаш, по ниту еден буџет на Обштината не го предвидува овој проект. Витанов рече дека советничката група на СДСМ поднела и амандман на буџетот за 2016 година, со кој се барало предвидување на средствата за оваа намена. Но мнозинството во Советот на Обштина Неготино, предводено од ВМРО-ДПМН, не го прифатиле. Викендов кавадарчани го славеат и квешкиот гроздобер. Настан кој што го означува почетокот на бербата на грозето е посветен на лозарите. Масовна посетеност и годинава на манифестацијата. Нашата колешка Мартина Митков беше таму и ние пренесува атмосферата и деталите. Вчера во Кавадарци заврши 53-тото издание на стопанско-туристичката манифестација Тиквешки гроздобер. Настан кој што го означува почетокот на бербата на грозијето и е посветен на лозарите. Граѓаните излегоа и се забавуваа на тривечерните концерти со различни видови на музика, од диджеј и комерцијална па се до рок, а најмногу внимание привлече хрватската звезда Северина, во чиј настап освен кавадарчани уживаа и посетители од други градови. Единствено што разочара беше винскиот карневал, за кој граѓаните коментираат дека бил најслабо организиран од досегашното постоење на оваа манифестација. Се очекуваа голем број на поставки, но беа само 15-тина, од кои повеќето беа учениците од локалните училишта. Како и да е, последниот ден од гроздоберот беше одбележан со ревијалната гроздоберска тура, која трета година поред ја организираат тиквешкито чакџи, момците кои направија бум со најпосетениот настан Алшар Добри го сонцето, и се повеќе се трудат да го привлечат вниманието на јавноста, а тоа несомнено добро го прават со организирањето на вакви настани за време на традиционални манифестации. Кај трета година поред и ние како тиквешкито чакџи сакаме да дадеме допринос за време, значи на тиквешкиот гроздобер се организира на тура, која што оваа година решивме да ја продолжиме, значи да има и малку подолга маршрута, која што ќе биде некаде вкупно околу 40 километри. Имаме гости од повеќе градови, бројката се зголемува од година на година, така да како организатори сме презадоволни како до сега се одвива овој настан. Работи за ревијална велосипедска тура, која ги опфаќа и терените на Лозијата околу Кавадарци, односно во Тиквешијата. Во овој случај ќе биде тоа случајот на винаријата ВВГД Гоце Делчев Тиквеш, каде што до Трстеник ќе поминуваме преку лозовите плантажи, каде што истовремено ќе можеме да видиме како се одвива берењето на грозијето, собирањето на грозијето,
за сите учесници кои се од другите градови да биде поинтересно. Во текот на вчерашниот ден, добра забава беше организирана и за најмладите. На сцената на Стапија, членовите на фестивалите Гроздоберчи и Ластарчиња, а во текот на вечерта завесата се спушти со настапот на Депеш Мод Трибют Бенд и Диджей Никифор. Овие три дена убаво беше да се биде во градот на виното и грозието и да се слави во чест на виновата лоза. Со целата оваа манифестација и сите настани кои се реализираа во рамки на истата, се нагласи улогата на традицијата кај кавадарчани, која се темели на негување на култот кон грозијето и виното, односно производите кои од памтивек го одржуваат животот на луѓето од овој регион. Да се надеваме дека организацијата за наредниот Гроздобер ќе биде на повисоко ниво. Тринаесет македонски компании од денеска до 14 септември ќе учествуваат на најголемиот прехранбен сајм во југоисточна Европа Мирпитание во Москва. Учеството на македонските компании во организација на македонско-руската стопанска комора, а со финансиска поддршка на ресорното министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство на Република Македонија. Продолжуваме со вести од Македонија. Министерството за надворешни работи на Република Македонија информира дека досега нема информации за повредени или загинати македонски државјани во бурата во САД. Амбасадата е во континуирана комуникација со надлежните служби во САД, велат од МНР. Представниците од македонската амбасада во Вашингтон стапија во контакт со македонската државјанка која престојуваше во францускиот дел на островот Сен Мартин, која е евакуирана на безбедно. Во контакт се и со семејството кое се наоѓаше во холандскиот дел на Сен Мартин и кое веќе е евакуирано од островот. Апелираме на будност и следење на препораките, имајќи предвид дека опасноста од ураганот се уште не е надмината, се вели во соопштението на Министерството за надворешни работи. Премиерот Зоран Заев, придружуван од Народниот правобранител Иџет Мемети и Министерот за правда Билјал Салији, оствари посета на казнено-поправната установа Идризов. Имавме прилика да ги видиме лошите услови, дека не функционира она што се нарекува програма за ресоцијализација, програма за подготовка на затворените осудени лица, за да можат после издржување на казната да се вратат во еден нормален живот, за да можат да придонесуваат за себе и своите семејства, изјави Заев. Тој смета дека веќе се започнати разговорите за можни решенија. Веројатно, дел од решението е и законот за амнестија. Ова тема се отвори. Веќе разговараат и работат неколку невладени организации, Хелсиншкиот комитет, Народниот правобранител има своје мислење, Министерството за правда ја води работата. Ке го отвориме ова пред самите институции за да може да ја донесат одлуката соодветно на она што меѓународната пракса го познава, ама јас знам една работа дека треба да се тргне во оваа постапка заради тоа што со вака натрупана бројка, со вакви услови сигурно не е конечното решение, но едно од решенијата токму и ваквиот закон. Во однос на подобрувањето на условите, државата треба да инвестира во новите објекти, истакна Заев, а меѓу другото изјави дека некои делови од затворот во Идризово ќе мора да се урнат затоа што е невозможно да се реновираат. Два воза се судрија на железничка станица во централна Швајцарија, при што најмалку 27 лица се повредени, соопшти швајцарската полиција. Несреќата се случила во Андермат планинско одмаралиште во кантон Ури за време на маневар на воз на регионалната компанија Матерхорн Готагбан, што се состоело од локомотива и пет вагони со околу 100 патници. Вести од светот. На Флорида прогласена е состојба на природна катастрофа. Ова доаѓа по пустошот кој зад себе го остави ураганот Ирма. Гувернерот на Флорида Рик Скот, поборал од американскиот претседател, додобри прогласување на состојба на природна катастрофа, а тој пак наложил и федерална помош. 1,8 милиони домови и фирми во Мајами се без електрична енергија по налетот на Ирма. Централната улица изгледа како река, а околните улици на Мајами имаат околу 60 сантиметри вода. Националниот центар за урагани предупредува дека сега на удар е северозападниот дел на Флорида.
каде се очекува нивото на морето да се зголеми за 3 до 4 метри. Председателот Трамп изјавил дека неопходни ќе бидат огромни финансиски средства за да се поправат штетите, но за сега тој изјавил дека повеќе е загрижен за животите на луѓето отколку за трошоците. Ураганот Ирма е причина за смрт на 30 лица. Исламската држава според германските власти располага со 11.000 празни сирийски пасоши. Според пишувањето на весникот Билд Ам Зонганг, изследниците се ставиле листа со сирийски броеви на празни пасоши, како и на властите што истите ги издале. Ваквите пасоши најчесто се користеле за илегален влез во Европа. Германските разузнавачки служби сметаат дека 18.002 празни пасоши биле украдени од канцеларијата на сирийската влада. Развојот на ситуацијата со бегалците покажува дека терористичките организации ги користат околностите за да испратат потенцијални нападачи или симпатизери во Европа и во Германија, без да бидат откриени. Весникот наведува дека членовите на Исламската држава кои извршија напад во Париз во ноември 2015 година поседувале токму вакви лажни сирийски пасоши. Денес имавме претежно сончево и топло време со надпросечни дневни температури на повеќе места низ државата. Утринската температура се движеше од 8 до 16, а дневната од 26 до 35 степени. УВ-индексот има вредност 7. Под влијание на нов влажен бран, кон крајот на денот од запад започнува облачноста, а во текот на ноќта и кон вторник предпадне повторно на повеќе места ќе има порани дождови и грмежи. Локално се очекува процесите да бидат и поинтензивни, особено во западните делови од земјата. Ќе дува заселен јужен ветер, а во наредните денови ќе провладува стабилно време. Од четврток дневните температури ќе бидат во постојан пораст. Малку посвежо ќе биде во вторник и среда. Метеоинформациите се последни во информативното издание на Дневникот на Кајден телевизија. Јас ви благодарам за вниманието. Останете и понатаму со програмата на Кајден. Пријатно.